Почитувани колеги пратеници, почитувани колеги, особено од предлагачот на Министерство за правда и влада на Република Македонија предводена од Социјалдемократскиот сојуз, една работа мора да ја истакнам. Да. Една работа мора да ја истакнам основна за овој закон. Законот ваков како што е предложен води кон двојазичност, која што ќе предизвика како последица на истото постепена федерализација на државата. Вториот проблем е што законот не е уставен. Законот е во спротивност со аманманот 5 од Уставот на Република Македонија. Ако не верувате на пратеник од ВМРО-ДПМН, кој што добро го проучил законот и е правник по професија, поверувајте на изјавите дадени од господинот Али Ахмети и покојниот Арбен Џафери, понос на склучувањето на рамковниот договор 2001 година, каде што и самите укажуваат, не успеавме да направиме целосно двојазична држава со рамковниот договор, затоа што не беше можно да се смени уставот. Целосната двојазичност во Република Македонија е неуставна категорија. Овој закон, ваков каков што е, предвидува целосна јазичност на државата. Предвидува двојазичност во судовите, предвидува двојазичност во обвинителството, предвидува двојазичност во секоја постапка, парнична, прекршочна, управна, која и да е, предвидува двојазичност во градинки, во училишта, на факултети, предвидува двојазичност во државата, на целата територија и таму каде што реално нема потреба ниту од колектив, ниту од поединци кои што би искористиле нешто од таквата двојазичност. Ќе ја зголеми недовербата помеѓу македонците и албанците. И втора работа, ќе ја зголеми дискриминацијата кон помалите етнички заедници. Ќе има едни повластени и ќе има други, како што се роми, срби, власи, турци и други, кои што ќе бидат дискриминирани. Овој закон е неуставен и е дискриминирачки. Токму затоа, предлагачите на овој закон избегаа од јавна расправа, бидејќи знаат дека доколку има јавна расправа, ние ќе имаме тука присутни академици, ќе имаме присутни уставни судии, професори по уставно право, ќе имаме присутни лингвисти, македонисти, албанолози, ќе имаме присутни и луѓе кои што имаат споредбено искуство со европските закони и европските регулативи, каде што ниеднаш во изминативе 27 години во Европската Унија ниту била усвоена од Европската комисија или парламент, ниту денес е усвоена било каква регулатива која што регулира или наметнува модел на двојазичност како услов за земја членка на ЕУ или за земја кандидат за членство во Европската Унија. Затоа имаме предлог закон кој што, меѓу другото, освен што е неуставен, беше пуштен во ова собрание со злоупотреба на знамето на Европската Унија за да се скрати процедурата за неговото донесување. Нека ја покаже некој, тука е заменикот министер за правда, нека ни ја покаже која е таа европска регулатива или европски акт или декларација каде што е предвидена европска норма за службените јазици. Нема таква. Единствената европска декларација, усвоена и од Европскиот парламент и од Советот на Европа е заради кохезијата на општествата, секој жител на една држава, без разлика на која националност припаѓа, е должен да го знае службениот јазик на таа држава како кохезивен фактор. Македонскиот јазик во оваа држава ги поврзува луѓето, не ги разделува. И истиот таков како службен јазик на целата територија создава по-кохезивно општество. Во исто време, албанскиот јазик и другите јазици на помалите етнички заедници имаат законска основа за широка употреба со највисоки европски стандарди, споредено, ако сакате, и во регионот, со Грција и Бугарија како земји членки на ЕУ, споредено, ако сакате, и пошироко, и со Австрија,
и со Словачка, и со Унгарија, и со Естонија, и со Латвија, и со Литванија. Нема друга земја на европскиот континент која што има толку либерални и високи, широко применети стандарди за употреба на јазиците. Значи, основната потреба на човекот, граѓанин, албанец, кој што има потреба да комуницира со одредена институција на својот мајчин јазик, или во одредена постапка истиот да го употреби и да му биде дозволено, ја нема затоа што тоа е овозможено досега со постоечките закони. Следната работа што сакам да ја споменам. Овој закон не може да се наметнува со овој закон надзаконитост во однос на законите кои што се усвоени со двотретинско мнозинство и според Уставот и Аманманот 15 од истиот се утврдени како системски закони. Овој закон не може да биде посилен и да го дерогира Законот за кривична постапка. Тој е системски закон усвоен со две третини. И само по оваа основа овој закон би паднал кај студент на прва година на правен факултет, а каму ли кај уставен судија. Овој закон не може да биде уставен и да се наметнува над законот за парнична постапка, за вонпарнична постапка, законот за управните спорови и законот за општата управна постапка и другите процесни закони. Затоа, овој закон во својата суштина, наметнувајќи двојазичност на целата територија на државата, и дерогирајќи ги законите кои што се системски и усвоени со двотретинско мнозинство, по овие два основи, само по овие два основи, но има и многу, е доволно да биде прогласен за неуставен. Должност на собранието е да предлага и да усвојува закони, но императив на собранието е законите да ги прилагодува на уставот. На некого може би не му се допаѓа знамето на Република Македонија, химната, грбот, законот за јазици или што и да е друго, но се до оној момент, додека уставот ги предвидува како државни символи, тие треба да бидат почитувани. И затоа не можеме ние со закон за двојазичност, кој што е меѓупартиски договор, да наметнуваме на уставот други нелегални норми. И она што сакам да го споменам, по однос на политичките мотиви за овој закон. Овој закон не е договор помеѓу македонците, албанците, турците, бошњаците, ромите, србите и власите во оваа држава. Овој закон е договор помеѓу СДСМ и ДУИ, кој што има за цел предизборно, во контекст на локалните избори, да ги покрие неуспесите на ДУИ за изминативе 15 години. И овој предлог закон, иако неуставен, да служи за компензација гласачот на ДУИ од Арачиново, од Сарај, од Кичево, од Гостивар или од Тетово, своето незадоволство од неисполнетите инфраструктурни, здравствени, образовни, кариерни, економски потреби, да му бидат замачкани очите со еден предлог, неуставен закон, кој што ќе доведе до нови етнички поделби и недоверби. Која е мотивацијата на СДСМ? Мотивацијата на СДСМ ја кажаа луѓето многу добро уште пред да биде формирана оваа влада. Имаше една средба, имаше една така наречена тиранска платформа и имаше човек кој што за власт себи продал само да може да стигне до позицијата која што замислил дека му е најпотребна во неговата кариера. И затоа, ваквите изјави на господинот Гаши, кој што денес кажува дека со овој закон за двојазичност, кој што е неуставен, не се затвора прашањето на употребата на јазиците. И изјавата на господинот Џевата Деми на Комисијата за европски прашања, каде што кажа дека според него тој има пошироки идеи и дополнителни барања како треба да се регулира употребата на албанскиот јазик, се само потврда дека уставот се крши, а не се постигнува законитост. Уставот на Република Македонија ќе се крши, а не се постигнува кохезија. Уставот на Република Македонија ќе се скрши, а не се постигнува долгорочно решавање на едно прашање
кое што ако не го решиме заеднички и согласно со уставот, ќе имаме поголеми поделби, поголема недоверба, поголема незаконитост на штета на државата на Република Македонија и ќе имаме закон кој што е репресивен и ќе налага глоби, санкции и казни за секој суд, за секој универзитет, за секој директор, за секој установа кој што истиот, иако е науставен, нема да го применува. Благодарам.